النبي صلى الله عليه وسلم. وحديث الترمذي والدار قطني صحيح وشيخ بن باز قال انه حديث حسن وحديث مجد وحديث. فالبيغمبر صلى الله عليه وسلم ان في الجنه غرفا وجنه posebni odaj, posebni sobi, posebni prostori. ترى ظاهرها من باطنها وباطنها من ظاهرها. Викаме, нивната внатрешност се гледа од надворешност. И нивната надворешност од внатрешност. Како? Тоа величило соби кои како стакло. Меѓутоа, сака да каже дека се преубави соби. Значи, од внатре се гледа она што е надвор. Од надвор се гледа она што е внатре. Фекале араби. Па еден араб, еден бедуин, وبرداني ابن ابو ظبي ابو موسى الاشعري قال لمن يا رسول الله تي اوداي تي بوتشستي تي بروستوري تي ميستا كم تشوفوا في بلاد ذا كوغو سي بوغوتفني يا رسول الله او الله بيغامبر كوي تشي بليزو تي سوبي سو تشي ريسبوستا قال الرسول صلى الله عليه وسلم ريتشي بيغامبر صلى الله عليه وسلم يروي شي بياس نسكن نزبورا много за четне за детали. Туку сакам начини, форми, како ние да влеземе во черне. Ако ќе влеземе во черне, тогаш почеме да осетиме што е черне. Вели Пејгамбер салалаллаху алейхи ве селлем, за кого се подготвени соби, посебни, специјални, екстравагантни во черне? Прво, лимен е табел калам, ва атаме таам, ва абаме сијам, ва салла лиллах би лейли ва насу нијам. Четни работи. Тие соби во джене се подготвени за оние кои се трудат да имат благ речник. А табел келам кои имат благ, убав збор. А табел паам кои нахранува со храна, сиромав и оно кема потреба. А табел сиам кои се трудат постојано да постат. Значи често да постат. Не збориме за намазан. Збориме понад ни четврти дели дена, значи често пати да постат. Осанја лилла и оние кои кланја за Аллах преку ноќ, додека другите спија. Четири особи. Лимен е табел келам. Оној кој ќе има убав речник. Односно, оној кој ќе биде со добар ахлак. Добар речник. Што ќе добар речник? Благ реч. Убава збор. Вели Пејгамбер се селем, ел келимету тајиба садака. Убавиот збор е садака. Аллах му кнабели, вакуму ли нас и хусна, и со луѓето, не со верници, не со муслимани, обшто, со луѓето, обшто, со светло, вакуму ли нас и хусна, обраќајте се, благо, любезно, учтиво, културно, паметно, мудро. Чуваме, со ова уста во Аллахи, што вели Хасан ел-Басри, викру Аллахи, со јазик можеш да го споменеш на Аллах Азиз ве Џел, Господарот твој. И спомнување на Аллах лек за душа. Ама со јазик можеш да ги споменеш луѓето, да ги говараш, да ги озборуваш, да ги клеветиш, да ги псуеш, а тоа е болест и рак и отров за душата. И сега устава твоја што е? Устава твоја е пат кој може да остане џенет, меѓутоа и пат кој може да остане џехенем. Да нахрани сирома. Денеска колку има сирома си во Аллах. Воети за мам, а ќе дојде време во Аллах, која човек ќе оди од врата на врата, од куќа на куќа, да бара некој да му даде помош, сада кога нема да најде. Тоа е пред кијамет. Ова даме си јам и оној кој се труди да пости. Често. Зошто пост? Бидејќи постот е ибадет, постот е ибадет, кој Аллах го одвои, го оттери од сите ибадети. Бидејќи кој ќе кланеш намаз, можеш да се преправиш да глумиш. Кој ќе изговараш шахадет, можеш да глумиш. Кој ќе тели секрет, можеш да глумиш. Кој чуеш начинот, можеш да глумиш. Ама кој ќе постиш, што можеш да глумиш? Како ќе докаш дека постиш? Значи, затоа, е само му ли, о, а не, а си би. Постот е специално мој и ја за него постот на градот. И четврто, салина лилля, че кој кланя заради Аллах ноќе, додека другите спијат. Ние знаеме кој е најдобар имадет кај Аллах. Најдобар имадет кај Аллах за оќерне е тајна, скришниот. Збориме после фарсот.
farz od normalno su ovo džema, ko zajednica. Međutom, drugo što je nevažno, reče Pega Salim, avtaru salati badal maktum, salatu lej. Najdobar namaz, posle propišanju je nošenje od namaz. Zašto nošenje od namaz? Gdješ ti sam se osamovaš sa svojom gospodom, sa Allah za očerne. Ja, dragi braći, ovo je džene.